Спиев во единствениот хотел во Тирана, во Дајти. Креветот имаше три ногарки. Па морав да го ставам куферот за да биде четврта ногарка. Од тогаш до денеска, тоа е таква трансформација фасцинантна. Не, не. Ретка прилика е да видиш, да бидеш сведок на еден таков развој. Денеска Тирана има веројатно неколку десетици врвни ресторани. Бидејќи види, Албанија е традиционално свртена кон Италија. Значи, таму туризмот е првокласен затоа што сето тоа е учено во Италија. А Италија има првокласен туризам у свет. Тоа ресторани, љубезност. Албанците од Албанија се малку поинакви од овие бившо југословенскиве наши сограѓани, бидејќи, знаеш, нашите беа како и сите ние, бевме поарогантни, понаметливи и така натаму. Овие едни скромни, фини луѓе. Значи, една ситуација во која што, особено после распадот, сега Тирана, па тоа е, како кажем, европски град, сѐ уште помалку хаотичен, се разбира, меѓутоа гледаш дека само напред се оди. Нема застанување, гледаш дека секој пат кој ќе отидеш за 6 месеци, за 3 месеци, за година, нешто е подобро.